Во трката меѓу двајцата најстари кандидати од големите партии да се кандидираат за председател, во оваа кампања има прашања за нивната способност за функцијата, особено од помладите гласачи. Дезмонд Кагер би сакал поинаков избор. Ако републиканците или демократите можат да стават некого на гласачкото ливче за кој всушност врите да се гласа, тогаш јас ќе гласам за него. Истражувањето на Pew Research покажа дека две третини од гласачите помлади од 30 години би ги замениле двајцата кандидати доколку имаат шанса. Според тоа, кои се младите кои го поддржуваат Бајден или Трамп? Загриженоста за репродуктивните права значи дека Бајден има поддршка од Франческа Паниело. Абортусот ми е важен. Грижата за абортус и правото на избор. Правата за абортус и рекреативна марихуана се и на гласачкото ливче на Флорида овој ноември. Тоа извлекува помлади гласачи за каузите на Демократската партија, вели Джейден Донофрио. Младите гласачи имаат вистинска можност да го обиколат изборниот пејзаж овде во Флорида. Видовме дека правото на избор и рекреативната марихуана се од клучно значење за верувањата и важноста на младите гласачи. И што е најважно за нив, правото на избор. Некои млади луѓе се противат на Бајден за неговата поддршка за Израел во војната во Газа. Но тоа најверојатно ќе му го донесе гласот на Елиана Стајн. Чувствувам дека во моментов за мене една од најважните работи е континуираната поддршка за Израел, особено во текот на овој конфликт што се случува. Така што јас едноставно го ценам сето она што го прави председателот Бајден, за да го поддржи Израел во овој сегашен конфликт. Меѓу младите кои го поддржуваат Трамп се гласачите од Висконсин, Бријоана Бонила и Джонатан Бојер. Се обидов да разговарам со луѓе кои не го сакаат Трамп, а дие велат, можете да се отидете, не сакам повеќе да зборувам со вас. Мислам дека тоа е главниот проблем. Луѓето не се отворени за слушање. Тие едноставно велат, ако ви се допаѓа Трамп, вие сте лоша личност. Да, никогаш нема отворена дискусија. Ако сте во можност да имате отворена дискусија, чувствувам дека многу луѓе немаат што да кажат или едноставно не сакаат да разговараат. Младите поддржувачи на Трамп се навикнати луѓето на нивна возраст да ги преиспитуваат нивните политички избори, вели Исаја Тарнер. На пример, ќе одам во бар со капа на која пишува Трамп 2024. Луѓето чудно ме гледаат, ме сметаат за луд, но тоа не ми пречи. Тарнер вели дека му се восхитува на ставот на Трамп против корупцијата. Сметам дека има многу скандалозни работи што се случуваат низ целиот свет. Поради тоа мислам дека Трамп е еден од единствените луѓе што всушност што ја имал топката во свој раце да ги повика овие луѓе и да не се плаши од нив. Едноставно чувствувам дека ќе го направи најдоброто за државата. Анкетата на Reuters Ipsos во март покажа дека американците на возраст меѓу 18 и 29 години го фаворизираат Бајден пред Трамп за 3% поени. Тоа е далеку помала разлика од разликата од 24%, со која Бајден победи на гласањето на младите пред 4 години.